Невладината организација Вена од Кочани со само неколку партнери од Македонија од ноември минатата година во три училишта во градот го спроведува проектот Туторство за ученици роми. Деца од ромска националност посетуваат додатна настава по мајчин јазик и математика. Целта на проектот е да бидат опфатени ученици кои што помалку заостануваат во совладување на наставните содржини и посебно програмите од Кембридж за математика и природни науки. Лица ги вршат овие обуки, редовно имат по 2 часа учениците и ефикасноста е доста голема. Благодарение на оваа успешна соработка со невладината организација од Кочани Авена и незиниот председател Драган, нашето училиште, како што гледате, доби принтер. Проектот го координират Ромски ресурсен центар од Скопје, Сонце од Тетово, а ние како Авена сме како партнери, локални партнери на проектот. Во проектот се вклучени 76 деца, ромски деца. Во проектот Туторство за ученици роми се вклучени 76 ученици од ромска националност во основното училиште Никола Карев, Малина Попиванова и Раде Кратовче.